Ни претстои период на слави и празнувања, па сите сакаме да влеземе здрави, нели, во новата година. Оттаму, крајно време е да почнеме да работиме на добриот имунитет, а за тоа ни требаат и корисни совети кои ги добиваме редовно од нутриционистот Сашко Дрвошански. Сашко, добро ти утро. Добро утро. Познато е дека токму во овој период на празнување и на слави многумина имаат некакви здравствени проблеми или се болни, како да кажам. Зошто тоа се случува токму пред Нова година? Па пред се, нели, периодот на есента и на зимата е период кога нормално се јавуваат многу настинки, многу инфекции кај граѓаните. Особено еве повторно магливо утро, големото загадување исто така придонесува за намалување на имунитетот, а особено периодот кога имаме празници, кога имаме слави, имаме многу поголемо мешање на граѓаните, многу поголемо дружење, во затворени простори, каде што е ограничен воздухот, каде што не може воздухот лесно да се проветри и многу полесно сите тие бактерии или вируси кои што ги имаме се разменуваат и затоа особено во текот или кон крајот по празниците многу граѓани се болни. Ако земеме во предвид дека славите веќе започнаа, па сите оние корпоративни прослави се веќе целата втора половина на месец декември, многу луѓе за жал и ќе ги дочекаат празниците, односно прославувањето на Новата година, за жал дома, болни, во постела со треска и слично. И затоа не треба да дозволиме ние кога веќе ќе се случи тоа, па ајде сега да ја спасуваме ситуацијата, туку, како што рековте, на време да се погрижиме за имунитетот. Така. Колкав фактор е токму загадениот воздух во целата приказна за да бидат поизразени овие? Уште поизразено. Тоа е навистина голем фактор, затоа што науката навистина недвојбено покажува дека тоа што сме изложени постојано на ваков загаден воздух, и да потсетиме, значи, загадување кое е енормно, кое што премногу покачено, не зборуваме за некое мало загадување, навистина директно прави едно оштетување на клетките од слузницата, од слузокожата, почнувајќи од нос, од грлото, ждрелото, надоле, белите дробови, значи сите органи за дишење. И тоа оштетување што го прави, ги прави многу поподложни, на нив многу полесно се зафаќаат вирусите и бактериите и влегуваат во нашето тело, така што, велиме сега, имаме услови за настинки и вируси, многу поголемо мешање на граѓаните, а загадениот воздух не прави да бидеме многу полесно да се разболуваме и да ги добиваме тие инфекции, така што и тоа е голем фактор што влијае негативно. Така. Ти самиот спомна дека многумина, за жал, можеби ќе ги дочекаат празниците, ете, со настинка или со треска или со некакви симптоми на овие вирози или што и да е причинителот. Но од друга страна, токму тогаш кога ќе имаме таков проблем, почнуваме да работиме на имунитетот, нели? А очигледно грешиме. Да, тоа е голема грешка, затоа што за имунитетот треба да се работи уште кога ќе заврши летото. Уште пред воопшто ние да мислиме дека студеното време доаѓа и дека ќе се разболиме. Затоа што на имуниот систем му се потребни одредени нутриенти, потребно му е тој да ја изгради таа армија, да ја обнови, да речеме, доколку била намалена. А што се случува кога во текот на есента ќе поминат граѓаните барем една или две настинки, некоја посилна, некоја послаба, тоа се го руши и го ослабува имунитетот. И сега, кога велиме доаѓа периодот на празници и на слави, на уште поголем ризик, уште повеќе не напаѓаат вирусите заради мешањето на луѓето, тука доволно е уште една настинка, уште повеќе да го ослаби имунитетот и после е многу тешко ние да го вратиме, а зимата допрва доаѓа. Ние сѐ уште имаме јануари, февруари, март месеци кои што се типични, допрва доаѓа грипот како многу поголема и поопасна, да кажеме, инфекција. Грешката е тоа што граѓаните чекаат, или ќе поминат на нога, што се вели, некоја инфекција без многу грижа, е сега околу празниците можеби ќе се загрижат. Значи, не можеме да оставиме, секоја инфекција го бутка, го ослабува нашиот имунитет. Многу подолго после ќе траат инфекциите, многу потешко ќе ги, со високи температури, со кашлици што не поминуваат. Значи, колку повеќе оставаме имунитетот да паѓа, толку потешко можеме да го вратиме назад на она ниво кое што треба да ни даде заштита. Така, кои се најважните нутриенти, што да јадеме, што да пиеме? Секако тука постојат одредени витамини и минерали кои што медицината јасно покажува дека се неопходни за имунниот систем добро да функционира. Тоа е пред се витаминот Д како основен имуномодулатор, основен витамин кој што го подигнува, кој што кажува како правилно да работи имунниот систем. Тука е витаминот С, кој што секако е многу важен за заштита од вирусите, од настинките. Цинкот има многу силно антиинфламаторно дејство, особено помага да ги спречи вирусите да навлегуваат и да лесно да се размножуваат и да направат инфекција. Тие три би ги издвоил како некои најосновни. Секако, многу повеќе минерали, витамини се неопходни, а тие можеме да ги добиеме од здравата исхрана, внесот на повеќе зеленчук и на овошје, природна домашна храна, но повторно ќе нагласиме, не можеме да очекуваме оние потребни дози, нити од витамин С, нити од витамин Д, дека можеме да ги внесеме преку храната. Едноставно не можеме, онаа количина која што ни е потребна во овој период и неопходна е суплементацијата. Така, постојано го препорачувате алое вера гелот на Натура Терапи како посебно добар за имунитетот и здравјето. Кои се неговите Па затоа што тој претставува, да кажеме, можеби единствен производ кај нас во кој што спакувано е сѐ што е потребно за добар имунитет. Почнувајќи со алое вера гелот, кој што е 99,5% концентриран, кој што има докажано антиинфламаторно, антимикробно дејство, директно помага во уништување на самите бактерии и вируси, помага многу полесно да поминеме било која настинка, значи ефикасно не штити. Тука се, значи сега тој алое вера гел е збогатен и со С витамин, Д витамин и цинк, и тоа Д витамин и цинк во оптимални дози што ни треба секој ден да ги земеме. И практично вие на сето тоа ги имате и антиоксидантите од аронијата, кои што штитат, кои што помагаат баш да се спречат оние оштетувања од загадениот воздух, од токсините. И имате сѐ што е потребно на едно место. Многу практично, не мора да барате по аптеки, дали сте земале еден суплемент, па друг, па една таблета, витамини и така натаму. Многу едноставно за употреба, многу практично и за децата и за возрасните и морам да истакнам и многу економично. Вака собрани во едно пакување се навистина многу поисплатливи. Нешто кое што треба да го користиме превентивно. Тоа го зборуваме од почетокот на разговорот. Значи, гелот од алое вера со Д витамин и со цинк е нешто кое што реално треба да биде наше секојдневие, доколку сакаме да ги задржиме имунитетот на потребното ниво. И дополнително да истакнам, како гелот од алое, тоа е исклучително добро за дигестивниот систем, помага да се спречат сите оние тегоби кои што многу голем број од граѓаните ќе ги имаат повторно околу славите и празниците, заради сето она прејадување, тешка масна храна, алкохолот, многу често се активираат киселините, гастритисот, разни тегоби, така што гелот од алое е одличен да ги спречиме, повторно на време да ги спречиме и овие тегоби со дигестијата, меѓутоа пред се, земајќи го на време, ќе можеме да го одржиме имунитетот и да ги дочекаме и да ги поминеме празниците и да влеземе, како што кажавте, во новата година здрави како што треба. Сашко, ти благодарам. Благодарам. А многу повеќе за алое вера гелот ќе слушнеме и од Кате, таа е веќе во студиото подготвена. Ајде, Кате. Добро утро и од мене. Пред нас е периодот на слави, празници, период на многу заедничко дружење со пријателите и поширокото семејство. Но пред нас е и периодот на многу настинки, вирози и сезонскиот грип. Дали вие го подготвивте вашиот имунитет? Дали знаете колку лесно бактериите и вирусите се пренесуваат во затворен простор? Додека да се свестите, може за миг да добиете настинка, па на неа да се развие и друга инфекција, вирус, па бактерија. И наместо убави празници и мигови на радост, вие празниците ќе ги поминете во кревет, со температура, кашлица, болно грло и изнемоштеност. Тоа не смеете да го дозволите. Мислете на себе и на своите најблиски и подгответе го имунитетот за празниците со сигурна заштита. Алое вера гелот, најмоќен штит за имунитетот и здравјето и за вас и за вашите најмили. Гелот од алое сега е збогатен и со витамините С, Д и цинк. Содржи антиоксиданти од аронијата и обезбедува комплетна заштита од настинките, вирозите или грипот. Најважно е на време да ги заштитите децата и постарите членови во семејството, а ние одговорно ќе ви кажеме дека не постои подобар, полесен и поефикасен начин да ја обезбедите таа заштита и силен имунитет од гелот од алое вера. Внимавајте, тој обезбедува дури тројна заштита. Прво, зајакнете со витамините С, Д и цинк, кои ни се неопходни за силен имунитет. Потоа, тука е веќе докажаното дејство на гелот од алое, кое ги уништува бактериите и вирусите. Ги обложува и штити грлото, ждрелото и ја подобрува функцијата на дишењето. И трето, ги имате моќните антиоксиданти кои спречуваат оштетување на клетките при инфекции и исто така го забрзуваат и опоравувањето на организмот. Тој е најдоброто решение што е достапно кај нас. Докажано е најефикасен и досега помогна на илјадници наши граѓани, а неговата ефикасност ја потврдуваат и докторите. А тој е и најпрактичен за употреба, бидејќи содржи сѐ што е потребно за силен имунитет и ефикасна заштита, и со него ќе заштедите и време и пари кои би ги дале доколку треба да ги купите сите тие елементи одделно. Затоа не чекајте, празниците се ближат, а вие бидете заштитени на време. Јавете се веднаш на бројот на екраните и денес ќе добиете сет. Не од две, не од три, не од пет, туку дури шест пакувања од по половина литар за целото семејство и целата зима. Ќе го добиете по неверојатна цена од само 1990 денари. Не пропуштајте оваа шанса да добиете сет со дури шест пакувања, а најбрзите 20 ќе добијат и подарок едно пакување витамин С комплекс за уште поголема поддршка на имунитетот. Мојот имунитет во текот на животот беше многу слаб. Многу често се разболував и многу често инфекциите траеа долго. Значи, бев легната со недели на постела. Затоа многу често посегнував по она што некој ќе ми кажеше да го применам, да го земам, дали е тоа минерал или витамин. Оваа есен го најдов решението, односно мојата матична ми го препорача новиот гел на алое вера на Натура Терапи, што е збогатен со Д витамин, со цинк, и почнав да го консумирам. Верувајте дека убаво се чувствувам од него, бидејќи мојот организам ги добива сите потребни состојки кои што го даваат силниот имунитет. Напорната работа и стресот знаат да предизвикаат намалување на мојот имунитет, што резултира со честа појава на настинки и алергии. Течниот гел од алое вера го користам интензивно во изминатите неколку месеци и можам да се пофалам дека навистина за прв пат се чувствувам одлично. Не само што се намалија воспалувањата и алергиските реакции, туку станав и многу поотпорна на бактерии. Да ви кажам искрено дека јас и моето семејство си го користиме алоето и веќе се навикнавме, едноставно не можеме без него. Знаеме дека со алоето, со аронија, ние сме заштитени и во поглед на заштитување на нашиот гастроинтестинален тракт и, што е многу побитно, во поглед на зголемување и покачување на имунитетот. Благодарение на алое верата со аронија, јас се ослободив од хелиобактери пилори и веќе немам никакви проблеми, ни со мачнина, ни со печење на желудникот, ни со гадење, значи, стварно се чувствувам преубаво. Празниците доаѓаат, а со нив и новогодишните желби, а најголемата од нив е да имаме добро здравје. Затоа, посакајте и подарете добро здравје на вашите најблиски. Набавете го и подарете го новиот гел од алое вера. Со него вие ќе останете спокојни во текот на празниците и безгрижни во текот на зимата, затоа што сега го збогативме гелот согласно препораките кои доаѓаат од истражувањата и докторите. Тој сега содржи витамин С, Д, цинк и моќни антиоксиданти во синергија со чудотворното дејство на алоето. Единствено, комплетно решение, спакувано во единствен производ и практично пакување од по половина литар, по едно за секој член од семејството, за дома или за на работа. Имајте го секогаш со вас овој моќен штит на здравјето и имунитетот. Нема повеќе дилема што да изберете. Нема повеќе грижи дали сте ги испиле сите витамини и сирупи. Нема потреба да се малтретирате по аптеки и купување на повеќе производи. И што е најважно од сѐ, остварувате голема заштеда. Сѐ за имунитетот во оптимални дози на едно место. Практично и поекономично отколку да ги купувате сите состојки одделно. Верувајте, новиот алое вера гел е сѐ што ви треба, а вие и вашите деца, внуци и сите блиски, да ги поминете празниците и целата зима без настинки, без вирози, без грип, среќни и спокојни. Ова е најдобрата понуда за вашето семејство или одличен подарок за најблиските и пријателите. Затоа не чекајте и не пропуштајте го овој неверојатен пакет. Само денес добивате сет, не две, не три, не пет, туку шест пакувања од по половина литар за целото семејство и целата зима по неверојатна цена од само 1990 денари. Побрзајте, затоа што најбрзите 20 ќе добијат и подарок. Едно пакување витамин С комплекс за уште поголема поддршка на имунитетот.